Со одлуката за додолување на средства за финансирање на проекти за развој на планските региони, владата обезбеди 440 милиони денари или над 7 милиони евра за 29 регионални проекти кои ќе се реализират преку 8-те плански региони. Преку Центарот за развој на Скопски плански регион, во најразвиениот плански регион ќе се реализират 5 проекти, кои владата ќе ги подржи со околу 515.000 евра, а се насочени кон развој на инфраструктурата. Од друга страна пак, најмалку развиениот североисточен плански регион ќе добие 1.237.000 евра. Финансиски средства со кои преку два проекти ќе се подобрува управувањето со отпад и ќе се развива инфраструктурата за пристап до туристички локалитети. Овозможува проекти по избор на локалните власти да бидат финансирани во опфат во кој градоначалниците и општинските совети сметаат дека имаат проблеми во општините. Така да, она не е сконцентрирана само на инфраструктура, туку и проблемите и во културата, и во социјалата, и во инфраструктурата можат да се финансираат преку оваа програма.